Се наоѓаме во Американското катче во Штип и разговараме со советникот за односи со јавност во Американската амбасада во Македонија, Валери Колби. Господи Колби, добро дојдовте во Штип. Благодарам на поканата, навистина сакам да доаѓам и да го посетувам Штип и Американското катче. Секогаш ми е одлично да се сретнам со Канал 77. Образовната програма и програмата за култура на Американската амбасада е предмет на нашиот разговор. Кој се може да биде корисник на овие програми? Of course, it would be my pleasure. Thank you. The U.S. Embassy, we have a wide. Секако задоволство ми е. Во рамките на Американската амбасада имаме широк спектар на културна и едукативна програма. Тоа се програми за средношколци, студенти, а исто така и за професионалци. Исто така има огромен број на луѓе кои се соодветни за програмите, како на пример, ние имаме програмата YES за размена на средношколци и програмата Benjamin Franklin. Крајниот рок за програмата YES за оваа година за жал помина, но за програмата Benjamin Franklin може да се аплицира до крајот на јануари, што значи дека заинтересираните ученици се уште може да конкурираат. Сите информации за нашите образовни програми се на нашата интернет страница на Американската амбасада, исто така и на Facebook, и таму ќе имаат можност да најдат повеќе информации. Од предходното ваше искуство, која програма е најинтересна за македонските млади и за професионалците? Oh, that's a great question. Ова е одлично прашање. Од оваа година имаме една сосема нова програма која се вика глобална програма за размена на македонските студенти на додипломски студии, а во трајање од еден семестар. Ова ќе биде прва година од оваа програма во Македонија и многу сме возбудени поради тоа. Крајниот рок за пријава е 1 јануари, што значи дека доколку сте заинтересирани, можете да отидете на интернет страницата на амбасадата, каде ќе може да ги најдете формуларите за пријава и ве молам, доколку има потреба, слободно контактирајте не за повеќе информации. Господи Колби, кажете ни повеќе за Community Solution програмата. Се чини особено интересна програма. Absolutely. The Community Solution Program is another fantastic program. Community Solution Program е фантастична програма, но за жал, крајниот рок за пријава за оваа година е поминат. Но оваа програма имаме секоја година и луѓето некако следат повикот за следната година. Ова е програма за професионална наобразба во Соединетите Американски држави во трајање од 4 месеци, кога луѓето развиваат лидерски вештини, имаат можност да изградат целни мрежи на контакти со колеги професионалци од областта. Тоа е ефектна програма која гради меѓусебни контакти, што всушност сите наши програми го прават. Но особено сум горда на Community Solution програмата и апсолутно мрежата овде. За новинарите особено атрактивна е Macedonia Media Leaders програмата. Ке можете ли да ни кажете нешто за програмата? Колку новинари досега биле корисници? Absolutely, thank you so much. The Macedonia Media Leaders program. Тоа исто така е нова програма за Македонија која почнавме минатата година. Оваа година е втора година и ова и ланската година успеавме да испратиме по три новинари медиумски професионалци во САД и слична на Community Solution програмата со 4 месечна стипендија и размена. Тоа е извонредна можност за македонските новинари да работат и земат учество во некој од американските медиумски организации и да видат како се работи во Соединетите Американски држави и направат споредба со тука и повторно да изградат силна мрежа од професионални контакти и да изработат своја професионална база. Тоа е одлична можност за медиумските професионалци. Програмата ќе биде отворена следната година до средината на декември, па затоа ги охрабруваме сите македонски новинари и професионалци да отидат на нашата интернет страница, да погледнат на Facebook каде се сите информации. And look at our Facebook and you can find all of the information. Има ли некакви обврски за корисниците на програмите кои ќе се вратат овде? Дали може да почнат со свои слични проекти овде во Македонија? На тоа се надеваме. Тоа е најважниот дел на програмата за размена и најважно за нас што се случува со луѓето кога ќе се вратат од програмите за размена. Тоа што се случува во Соединетите Американски држави е одлично. Ние сакаме луѓето да добијат прилика
публика, да им е интересно, да создадат пријателства и контакти, луѓето да добијат поинакви можности што сад ги нудат. Но најважно за нас во програмата за размена е што се случува со луѓето кога ќе се вратат во Македонија, бидејќи она на што се надеваме е дека ќе го применат во пракса она што го научиле, користејќи ги врските со луѓето што ги запознале во Соединетите Американски држави. Особено со програмите како Community Solution Program и Медија програмата, настојуваме луѓето да развијат свој проект овде, засновано на искуството стекнато во Соединетите Американски држави. Да позборуваме малку за младинските културните програми. Јес програмата е многу популарна во Македонија. Јес програм is fantastic. I think that there are so Да, програмата Јес е изворедна. Овде во Македонија има толку многу талентирани и умни луѓе и би сакала да го испратиме секој кој сака да замине во САД преку оваа програма. За жал, има ограничен број на места со програмата секоја година, а голем број на пријави на квалификувани млади лица. Ги охрабруваме да се пријават сите за интересирани за оваа програма да побараат информации за пријавување. Програмата ЈЕС ги носи средношколците на една година во САД. Во таа една година, тие живеат со семејства во Соединетите Американски држави, тие учествуваат во активностите и настаните на Американската заедница. Понекогаш македонските средношколци играат американски фудбал или друг спорт, што не би го играле тука. Тие се вклучени во сите активности на клубови и групи. Исто така, тие се вклучени во волонтерски активности, бидејќи волонтирањето е навистина важно за американската заедница. Учесниците во програмата ЈЕС стануваат волонтери, го пренесуваат тука тоа искуство. Значи, имаат можност да стекнат поинакво искуство во една културно различна средина и се враќаат со поинаква перспектива на светот. Да се искусти поинаква култура и види поинаков свет, изворена можност на поинаков поглед на светот. Знаете дека миграцијата е голем проблем за регионот и Македонија. Многу млади луѓе заминуваат на 3-4 месеци во Соединетите држави и потоа одлучуваат таму да останат. Што потоа се случува со нив? Well, we all of our exchange activities we require everyone to Во сите наши активности ние бараме од учесниците во програмата да се вратат потоа во Македонија. Како што веќе реков, за нас е најважен личниот бенефит на секој поединец што го добива со престојот во САД и бенефитот за Македонија со неговото враќање потоа. За нас е особено важно учесниците да се вратат во Македонија и придонесат со искуството што го стекна. Во право сте дека не само во програмите за размена, туку и во сите други програми, луѓето ја користат можноста да останат подолго, што законски можат и очиглено произлегуваат одредени проблеми со изборите што ги прават. Господи Колби, ви благодарам за вашето време и за ова интервју. Thank you very much. It was a pleasure.